Митлата паркирана на Илинденска број 2, министрите растрчани на терен, сите судбината ја оставаат во рацете на премиерот, а Зоран Заев воздржан, мери и премерува, порачува се движи на границата од една третина. Земјоделие, култура и новото министерство за политички систем по автоматизам ќе добијат нови министри. Според информациите се лицитира и со локална самоуправа, но и со транспорт и врски. Токму министерот за транспорт Горан Сугаревски денеска промовираше проекти. Вели како во мој судбината ќе реши Заев. Имам потполна доверба, како што и министерот Спасовски каже во одлуките на премиерот, ние разговараме отворено за сите прашања и работи кои што се поврзани со нашата надлежност, бидејќи станува збор за државни интереси, така да секоја одлука на премиерот ќе ја почитувам. И Фазлију воздржан. Тој се споменува во чистката поради најавата дека неговиот партиски шеф Весел Мемеди ќе добие безресорно министерство, наместо тоа за локална самоуправа. Вице-премиерот Кочо Ангјушев, зад кого синоќа пак Заев застана во одбрана, бил релаксиран. Секој што добил државна функција треба да биде свесен дека еден ден таа функција и ќе ја напушти. И тука јас не гледам голема трагедија во сето тоа. Јас лично сум релаксиран од тоа прашање и мислам дека било кој да одговори на тоа прашање освен премиерот Заев е несериозно и затоа едноставно немам што да одговорам повеќе од ова што ви го кажам. Ние сме во функција да ги имплементираме тие програми за развој, да придонесеме за развој на државата, а не да коментираме кој ќе биде исклучен, кој нема да биде исклучен, тие се работи кој што се случуваат секогаш во демократско развиените земји. Министерот за животна средина, кого дуи го најавува како нов министер во новото министерство, ги избегна новинарите. Според СДСМ, тој воопшто не треба да остане на Илинденска. Ниту од неговата матична партија не беа расположени за повеќе информации. Пратеникот Артан Груби за следниве неколку дена најави нова средба меѓу Заев и Ахмети, потенцирајќи дека станува збор за коалициска влада, каде одлуките, како што рече, се носат заедни. Се надевам дека анализите се прикрај и дека во текот на следните денови ќе се видат господинот Заев и Ахмети и дека ќе донесат одлука. Неофицијално, токму околу Садула Дураку се сопнале Заев и Ахмети, лидерот на ДУИ според информациите. Тврди дека му е необходен во владата. За СДСМ пак нема дилема дека тој не може да биде повеќе во кабинетот на Заев. Министерската смена е најавена најдоцна за 15 јуни. Централниот одбор мора да даде пас. Освен министри, според информациите на телевизија, 24 ќе бидат сменати и околу 30 на директори, меѓу кои според партиски извори од СДСМ наизвесен е директорот на МЕПСО. Во директорската чистка ќе летаат и директори од ДУИ, а Заев веќе му кажал на неговиот коалициски партнер од кого е најнезадоволен. Премиерот синоќа само кусо порача дека ќе бидат сменети најмалку тројца министри, но не откри кого го планира за замена на новиот генерален секретар. Секаде каде што буквално нема резултат, односно се покажало ароганција, се немало доблес, се немало демократски капацитет, се немало успешност на крајот на денот, ќе се случат промени, ќе бидат исто така сериозни како што се овде во мојата политичка партија во Социјалдемократскиот сојуз, заради тоа што само така е во ред. Според информациите, во делот од Митлата ќе бидат зафатени и помалите коалициски партнери на Заев, кои речиси сите беа сместени во безресорните сектори.